Јавното сообраќајно претпријатие Скопје ќе добие 80 еколошки автобуси, а уште 40 автобуси ќе бидат распределени според потребите во другите општини, каде што има организиран јавен превоз. Граѓаните велат дека ќе поверуваат само кога ќе ги видат автобусите како кружат по скопските улици. Ајон муабет вец. Тоа се само зборови, тоа се гласини, не им верувам без да ги видам. Треба да се распределат, но тие се само зборови, не верувам. Нема да се случи ниту за 50 години. 19 кеми проблем. Имаме проблем со 19-ка, не е во ред, не доаѓа на време, доцни час, два, додека другите доаѓаат по ред. Се чека убиствено. За кој автобус? Кој е проблем? 16-ка. Многу, ова со автобусиве стварно катастрофа. Невидена катастрофа. А ние па уште кога штрајкуваа на кај Ченто, не знам што да ви кажам. Владата предвидува да инвестира на 120 автобуси, ќе ја подобри ли состојбата? Па нормално дека ќе ја подобри, ако воопшто се реализира тоа. Двајца граѓани кои чекаа автобус на ЈСП имаа различни мислења за хаосот и доцнењето на автобусите. Некогаш има, некогаш нема, гужви има многу. Може да се Одма си фати автобус, одма се качи и дури пред време дојдов. Па они у пензија можат у било кое време, тоа е тоа. Ја имам месечна карта. Ја имам месечна, не е тоа. Месечна, за секој ден да се возам. Ја не идам на работа. Ти си пензионер? Пензионер и еве ме картата. Затоа е подолго. Според премиерот Мицковски, на вчерашната седница владата изгласала одлука да се започне постапка за набавка на 120 еколошки автобуси. Според владата станува збор за јавна набавка, додека финансиските средства се обезбедени од буџетот на Министерството за транспорт, но според владата јавноста на време ќе биде информирана за тоа колку пари ќе се одвојат за овие автобуси.